Решение на проблемите на пчеларите кои годинава претрпеа големи штети поради неповолните временски услови. Најави министерот за земјоделство Љупчо Николовски од Кочани. Свесни сме дека оваа година од аспект на временските прилики беше исклучително лоша за целиот земјоделски сектор, вклучително и за пчеларството, кој што претрпе големи штети поради екстремно ниските температури и поради сушата. Како ресорно министерство сме во постојан контакт со пчеларските здруженија и со сојузот со цел да изнајдеме соодветни мерки за решавање на проблемите, кои што ќе бидат од корист на сите. Државната помош во моментов на пчеларите им е повеќе од потребна, зашто повеќето од нив годинава воопшто и не извадија мед. Годинашнава е една од најтешките години за нас пчеларите. Јас така стално во својот жаргон употребувам лошо, полошо и најлошо. Значи ова година може да кажеме дека е една од најлошите години. Токму затоа решавање на проблемите на пчеларите е потребно итно, зашто пчеларството е гранка која што има посебен придонес во земјоделскиот сектор. Од една страна, поради големото биолошко значење на македонските на медоносните пчели при опрашување на фуражните, индустријските и на овошните култури, но од друга страна, од пчеларството произлегуваат и високовредни пчелни производи. Освен медот на кој што единствено помислуваме кога ќе се спомне зборот пчела, пчелите создаваат и други производи како што се матичниот млеч, поленот, прополистот и слично. Инаку Министерството за земјоделство исплатило 2 милиони евра субвенции за пчеларите, а во моментов се наоѓаат решенија за справување со нелојалната конкуренција.